Македонската борба за слобода и независност во минатото резултирала со повеќе буни и востанија, од кои секако најголемо и најзначајно е Илинденското востание од 1903 година. На овој моќен народен подвиг му претходеле Разловечкото востание во 1876 година и Кресненското востание во 1878 година, кои биле своевидна претходница на организираното револуционерно движење кое се појавило во Македонија со формирањето на Внатрешната македонска револуционерна организација во 1893 година. Оттогаш револуционерната идеја започнала да се распространува неочекувано брзо, а народот се подготвувал за подигање на сеопшто востание. Биле отворени вечерни училишта, се држеле неделни предавања во селата, биле забранети претераните свадбени гозби кои материјално ги истоштувале новите семејства, се давале упатства за градба на живеалишта. Народот забрзано се вооружувал, се создале бројни вооружени чети. Плод на долгогодишната активност на револуционерна Македонија кон крајот на 19-тиот век било кревањето на народно востание на 2 август 1903 година на православниот верски празник Свети Илија, Илинден. Денот на востанието бил апсолутна тајна за турската власт. Ниеден од прогласите што биле растурени од страна на многобројните курири по селата не паднал в раце на тогашната власт. Согласно со планот, во текот на приквечерината на Илинден, биле урнати телеграфските столбови и мостовите на важните патишта, биле запалени беговските кули, бил извршен напад на касарните во некои села и градови, а селата исчистени од разбојници. На денот на востанието, уште во раните утрински часови, жените и децата биле упатени кон планините каде што била сместена храната за востаниците и населението. Биле отворени кујни, како и работилници за поправка на оружјето и изработка на муниција. Првичните борби имале голем успех и за кратко време биле ослободени повеќе територии низ Македонија. На една од ослободените територии во градот Крушево била прогласена и Крушевска република на чело со Никола Карев, првата република на Балканот. Крушевската република имала краток век, само 10 дена. По неколку неуспешни обиди, организираните турски војски ја нападнале слободната територија со околу 18.000 турски војници. Во тие денови кај Мечкин Камен се одигрува една од најславните битки во македонската историја, кога под водство на војводата Питугули востаничките чети даваат силен отпор, бранејќи го слободно Крушево. На многобројните турски топови било одговорено со неколкуте црешови топчиња, што символично го одразува сразмерот на силите при оваа битка. Востаниците се борат до последниот, пошто Крушево било заземено, бомбардирано и запалено. Востанието потоа продолжува цел месец во разни делови на Македонија, праќајќи силна порака кон тогашна Европа и давајќи појасна слика за тешката состојба на населението во Македонија. Иако крваво задушено, останало длабоко врежано во колективната меморија на македонскиот народ, служејќи како инспирација за сите наредни генерации на патот до конечно ослободување на Македонија. Илинденското востание се смета за еден од најголемите и најзначајните настани од македонската историја. Денес, илинденската традиција е испреплетена со многу патриотски и фолклорни манифестации насекаде каде што живеат македонците, што го прави Илинден еден од најсветлите празници во Македонија.